Ко некој ми го спомне Васко Ефтов, одма си идам. Не, стварно. Мислам, од мечка не се плашам толку колку од Васко Ефтов. Иначе, овие сега што се на власт ме ставија директор. 14 месеци бев директор. Да знаете, многу е тешко кога си директор. Ептен е тешко, али уште потешко е кога не си. Е, затоа сега, кога веќе не сум директор, решив да му се вратам на стендапот. Ако јадам гомна, барем да ме плаќаат. Затоа што вика премиерот Заев, добро учучулете ги ушите, оти ова ќе биде многу интересно. Пред два месеци бев во Лондон, онака туристички. Абе, само што слетав на тој лондонскиот аеродром, одма им паднав сомнителен, нели, као бивши директор. Ајде, право у тој притворот на аеродромот. Чекајте бе, викам, луѓе, зошто, па јас сум дојден тука на шетање, зошто притвор? Ќути, копилј, не јади гомна, притворот е сега многу модерен, тоа од вас го научивме. Ми викаат тие тоа. Ме бапнаа у еден голубарник два на два. Абе, само што седнав, кога дага! Влага една џиж згодна плавуша униформа. Нога 2 метра. Цицки навака као дињи. Тоа грзот ремек дело вака, ко оди со него ореви крши. Вика: "Хај, јас сум Бритни, custom officer, ти мора да си емигрант, затоа немој да ме лажеш, кажи шо нааму." А, па викам, Бритни, цуцо, сега ти ќе можеш слободно да го издудлаш, овој, да го изгуглаш сето она што ќе ти го кажам, зашто се е вистина. И ко сум почнал. Се викам така и така. Доаѓам од Северна Македонија. Викам, знаеш ли кај е Северна Македонија? Да, бе, вика, знам, тоа е оној големиот паркинг меѓу Србија и Грција. А до него од јужната страна се доаѓа низ еден тунел, а у тунелот едни играат чочек. И лепат пари. Не на колите, а на музиката. А, Бритни, викам, не си се заебала. Така, викам, така, викам, беше, викам, кога бевме Република Македонија, а сега кога станавме Северна Македонија, Бритни. Па како некоја магија да се случи, еј. Слушај, по мене се гледа. Иако бев обичен Македонец, бев црн, низок, ружен, со криви нозе, кога станав северен, видете ме бе сега, висок, згоден, плав, и доле сум пораснал. А, па бачко, е, од тука за колено си го врзувам со сиџимче. Абе, родената жена дома не може да ме препознае, бе. Еј, знаете, и нон-стоп сум укочен тука доле. Од тоа ладното. И сите ние у Северна Македонија, од кога станавме северна, на сите ни смрзнаа јајцата или јајниците, зависи кој шо има. Абе, од каде бе ние луѓе Северна Македонија, бе? Кога кај нас имате 300 сончеви денови во годината. Е, ајде де. Па кај нас можеш 6 месеци да пржиш јајца на хауба на голф кец. Па кај нас полесно ќе фатиш сунчаница отколку трипер у Бугарија. Овде, колите не ги даваат рентакар, туку рернакар. Па глеам ја, ќе биде проблем, ова сонцево шо ни е на знамето. Не иде, бе, многу е глупо, бе. Северна Македонија со сонце на знамето. Тоа е исто као на реклама за Палма де Мајорка да стаиш пингвини. Па ако го прашаат странец прашање за милион долари, што има, бе, Северна Македонија на знамето? Гарант ќе рече Снешко. Па нема да му падне на крај на памет она северна, од она северна дека имаме ние сонце на знамето. Не, нема шанси да му текне. А ова сонцево, а исто и ова химнава, бе. Леле, химнава, луѓе. Денес над Македонија се раѓа. Која, бе, Македонија, бе? Ние сме Северна Македонија. Башка, бе, што значи она над Македонија се раѓа? Што се раѓа, бе? Сте виделе вие некој да се раѓа? На телевизија гледаме. Секој ден некој од нешто умира. Кој од сипаници, кој од грип, кој од лекарска грешка, кој загинал у беззначајна престрелка со 15 ранети, кој исчезнал, кого го киднапирале, кој се џитнал од тераса, кој се самоубил со 10 куршуми во глава. А сонцево надвор не да пече, у пичку матерну пече. Абе, кошмар е за ова емигрантиве. Они, пошто патуваат лето, кога е лето, ќе дојат до наша граница и ќе прашаат: "Абе, кај сме џанам?" И овој нашиов џандар ќе им каже: "Не сте џанам, сега сте џенем. Северна Македонија." Лале, сиромашкиве, кои ќе чујат тоа северна. Абе, ќе се израдуваат, зашто тоа одма ги асоцира на Норвешка, Данска, Шведска. И одма ќе се растрчаат тука у околина за да најдат некои швеѓенки за силуење. Пошто они кога одат пешки низ Турција, нив ги силуваат. И сега малце да сменат. Арно ама швеѓанки жбрц нема. И разочарани ќе квакнат на тоа сонцето, тука 50 степени у сенка. Овие џандариве наши ќе ги држат така две недели, овие ќе се печат на сонцето, ќе се унервозат и после џандариве наши така нервозни ги праќаат Франција и Германија. Па после таму се креваат у воздух со бомби, па нормално дека се креваат. Никој од нив не сака да се врати пак кај нас на допечуење на тоа сонцето. Еј, бе, еј, абе, како ни го бапна името, ко да бапнеш банана у шопски и да мавнеш две-три жрти. Ќе те искине пролив. Еј, абе, одко станавме северна, бе? За Словенци на ескими станавме, бе. Од каде ние северна? Мислам, подобро да си бевме може горна. И онака ја у принципот секогаш сум сакал да бидам од горе. Вака, северна, секогаш имам чувство дека гзов ко да ми е на промаја. "Oh, why is that?" ме прашуе Бритни. "Зошто ви го бапна тоа бананата?" А, Бритни, сега ќе ти кажам зошто. Затоа што пред да го смениме името, со старото име имавме заебана историја. А сега по ова новово имаме и зебана историја. Бритни, ние од секогаш не сме биле Северна Македонија. Нашето девојачко име беше Република Македонија. Ама многу сакавме да се омажиме со оној Северноатлантскиот сојуз и затоа решивме да го земеме неговото презиме Норд. Со многу зор сме станале Норд. И затоа сега не сме мажени за еден, туку за 29 души. Абе, као секта сме. Уствари, сега сме 30-тата невеста во харемот на шеикот НАТО. Затоа денеска во Македонија, во Северна Македонија се живее како во харем. Знаеш дека ќе те ебат, али не знаеш кога. Белки, кој ќе играме вовче, нема ние секогаш да бидеме локомотивата. Чув, чув! "Еј, I don't understand", ми вика Бритни и ме гледа као теле. "Зошто ви го сменија името? За кој мој?" А, викам, Бритни, сега ќе ти кажам. Идеме по ред. Викам, Бритни, прво, една мала група педери од Европската Унија не нарече ФИРОМ, The Former Yugoslav Republic of Macedonia. Затоа што тоа име многу ги потсеќаше на Југославија, државата на која ја јебаа мамата, и исто ги потсеќаше на Македонија, државата на која допрва требаше да јебат мамата. Е, арно ама за белја тогаш се појавија, Бритни, Американците. А они кои ќе се појават, одма сакаат да ти воведат демократија. А Американците каде што воведуваат демократија, таму одма избива нафта. Али они сватија дека ние немаме нафта, туку дека пиеме нафта. Ги заебавме, жбрц. И така они накурчени си викаат: "Е, овие и онака немаат нафта, дај бар да им ја напикаме демократијава." И фатија тука да не пердашат без кондом. Али онака за полесно да ни влезе демократијата. И ние од толку пердашење свативме дека не сме повеќе Фајрон, него дека сме Фајронд. Така станавме Северна Македонија. Сестра близначка на Северна Кореја. Имаме многу заеднички нешта со Северна Кореја. Еве, да кажеме, и таму пешест будали исто како кај нас направија држава. Главен град на Северна Кореја е Пјонгјанг. Нашиов може да го крстиме Скопјанг, зашто исто као кореанциве сакаме од стиропор да го градиме. Следна сличност. Северна Кореја не е во Европска Унија. Они не се и ние не сме. Они не се зашто Европската Унија им била многу далеку, нас ни е блиску, али не не примаат. И сега подобро е Европска Унија да ти е далеку да не те примат, отколку да ти е блиску а да не те примат. Друга сличност, Северна Кореја има нуклеарна бомба. А, вие ќе кажете, жбрц, ние немаме нуклеарна бомба. Е, да, али затоа ние сме нуклеарно глупи. Друга сличност, Северна Кореја на главниот град на плоштад има споменик од Ким Ил Сунг. Ние имаме од Александар, уметничко име, воинот на коњ. А, овие претходниве што го направија и што го поставија, какви визионери беа, ко да знаеа дека ќе смениме име у Северна, и го наместија на север да гледа, маме му ебам. Абе, шо мајка бара на север да гледа? Овој барем у Северна Кореја гледа према Јапан. Али, затоа на нашиов коњ, на Букефал, му се дигнати вака предните нозе. Да видиме за кој кур пари сме дале. Да, имаме многу сличности со Северна Кореја, ама затоа од останатиот нормален свет многу се разликуваме. Тоа се гледа по медиумските вести како ги уредуваат. Еве ви главна вест во нормалниот свет. Елон Маск пратил Тесла автомобил во Вселената. Главна вест во Северна Македонија. Вчера, во центарот на Скопје, на булеварот Теодоси Гологанов, пцојсал коњ влечејќи приколка. Сообраќајот е затворен во двата правци веќе неколку часа. Колоната се протега од Карпош 4 до Драчево и понатаму. Коњот пцојсал од топлотен удар, зашто Бурдуш од Шутка немал резервен коњ за да го замени. Од каде, бе, топлотен удар у Северна Македонија, бе? Па уште коњ да пцојса од топлотен удар. Али, веста вака иде понатаму. Во врска со случајот, пратеникот Амди Бајрам вети дека доколку граѓаните на Шутка го гласаат доживотно, за секоја фамилија ќе обезбеди субвенција зимски и летен коњ, за вакви настани во иднина да не се повторуваат. Исто така, пратеникот се обврзува дека за секое семејство ќе обезбеди 2 литри гратис Кока-кола да не му падне шеќерот на коњот. Втора вест во нормалниот свет. Востоличен е севселенскиот патриарх. Втора вест во Северна Македонија. Вчера 53-годишник со иницијали ПП од Штип силувал поп. Не е смешно, бе. Ало! Силувал, зошто, бе, силувал поп? Се поставува едно големо зошто и едно големо како. Зошто го силувал попов? На кого му е попов секси? И кога му станал секси? На погреб, доека го слушал како пее „Вечна ја памјат“. И баш тогаш си рекол: „Гле, гле, да ти ебам попов, колку е секси, ем глас, ем стас, мора да го опнам.“ И како успеал да го силува? Абе, како успеал да го соблече, бе? Па полесно ќе соблечеш и ќе силуваш космонаут на НАСА отколку православен поп. А може и не морал да го соблекува, може само му наредил: „Попе, соблакај се, сега има да те прекрстам.“ Али веста вака продолжува понатаму. Од доверливи извори дознаваме дека силувањето се случило во џип марка Ауди К7, црн џип со штипски регистарски таблички, затемнети стакла, кожни седишта, грејачи под седиштата, АБС кочници, во сопственост на силуваното лице. На силувачот му се заканува казна затвор во траење од 10 години за силувањето на попот. Ако беше педофил, ќе го осудеа една година условно и чао, пријатно. Али, бидејќи силувал поп, тоа по нашиот кривичен законик се води како секс од верска нетрпеливост со терористички елементи. И следи тука драконска казна. Трета вест у нормалниот свет. Швајцарските научници ги обучиле, ги издресирале кучињата да праќаат сигнали од мобилни телефони кога има затрпани од лавини. Следна вест во Северна Македонија. Вчера, во близина на гробиштата Бутел, забележано е куче марка пекинезер како влече човечка нога со устата. Е, гомце од 30 сантима кинеско куче влечело човечка нога од 1 метар по цела улица, бе. Али вака веста продолжува. Кучето е фатено, а ногата е дадена на анализа. Валјда требало обратно. Кучево да го дадете на анализа. И шо на мајка му ќе анализирате на ногава, да не дознаете случајно чија е? Па пола Скопје лежи у тоа Бутел. Али, замисли, онака си умрел и кучево ти ја однесе ногата. И ти сега мора со една нога кај Свети Петар. „Добар ден, Свети Петре.“ „Добар ден, чедо.“ „Свети Петре, може да влезам?“ „А, чедо, а кај ти е ногата?“ „А, ногата ми ја украде едно куче.“ „Ти ја украде кој?“ Куче, бе, куче, куче, пекинезер, она кинеско, оно гомно со коси очи и боксерски нос. Аха. А, чедо, да те прашам, тебе те закопаа по сите прописи со 2 тони земја одозгора? А? Велам, чедо, дали те закопаа по сите прописи со 2 тони земја одозгора? Да, бе, по бе, така ме закопаа. Па што куче е тоа, бе? Рудар? И како ти ја однесе ногата? И тебе тука ти прекипува и ми викаш: „Слушај, Свети Петре, иди ти утри лепе пичке материне. Значи, у Северна Македонија не се знае кој пие. Се знае кој плаќа, али не се знае кој пие. Значи, ја немам појма кој ми ја однесе ногата. Затоа, ако ме пушташ, пуште ме, ако не, ќе идам кај оној со роговите.“ Е, добро бе, чедо, како да те пуштам со една? Па и Тито го пушти со една. Еј, немој да ми го чепкаш Тито, немој да ми го, сите вие говеда да се соберете на Тито, ни за средната нога не можете да му се фатите. Добро бе, викам, попе, у реду е, дај, викам, само пушти ме сеа внатре, а овие у Северна Македонија, шом направат анализа на ногата, ќе ти ја пратат по Алиекспрес, ќе ти стигне за 2 недели. Добро бе, чедо, ај, влагај, влагај, само да знаеш, овде нема free shipping, овде све се плаќа порано или покасно. Иначе сега во Македонија, во Северна Македонија, многу е во мода Фондот за иновации. Многу е.